со политичарите, со функционерите, не е битно дали се министри, премиери или директори. Така да ние како граѓани и со повисоки, се разбира, цени, конкретниот случај за јаглено, и со многу повисоки цени, лигнито што се набавува од Грција, исто се набавува, да ви кажам, и од Косово, и се набавува од Албанија. Значи, во помали количини, најголеми количини од Грција. Јас знам, во Битола сега бев и таму 200, 300 камиони, огромни камиони, секој ден носат јаглен во рек Битола. Тоа може да замислите каква тоа провизија што ја викаат културно, фактички криминал се прави, колку пари се заработува. И брат му на поранешниот премиер, криминалецот Зоран Заев со Вице Заев, тој има фирма, мислам, во Петрич градот, регистрирана, таму има и Венко Филипче фирма регистрирана. Богач. Што беше министер за здравство, сега претседател на криминалната политичка структура СДС. Така да сите се овие, зошто јас да ги прашам нив, еве, народот го прашувам, уствари народот нека слушне и што прашувам и зошто, како резонирам. Зошто овие имаат регистрирани фирми во Бугарија? Зошто се регистрираат? Зошто тука не се регистрираат фирми? Бидејќи да бидат подалеку од нашите очи, да не се знае кој што прави. Но благодарение на одредени новинари, значи, дознаваме или луѓе како ние што сме демократи, одиме с